Нова ескалација на односите Вашингтон-Техеран, но и проширување на кризата во земјите од регионот на Персискиот залив и Блискиот исток е можно сценарио за кој анализираат светските експерти по убиството на иранскиот генерал Касем Сулеймани со американски дрон во главниот град на Ирак Багдад. Прв на удар би бил Ирак, на што наведува повикот на американската амбасада во Багдад, сите американски државјани идно да ја напуштат земјата, но и да не се приближуваат до амбасадата. Американски дронови извршиле нов напад во Багдад, а цел биле лидери на Движењето за национална мобилизација, кои се врска меѓу иранските специјални единици и локалните шиитски милиции. Новиот напад следува на помалку од 24 часа откако американски рипери со неколку проектили го убија влијателниот ирански генерал Сулеймани. Државниот секретар Майк Помпео изјави дека нападот бил извршен на основа на проценки на тајните служби со намера да се спасат американски животи во регионот во кој Сулеймани планирал повеќе напади. Американскиот председател Доналд Трамп рече дека убиството на иранскиот генерал не е изведено со цел да се предизвика конфликт со Иран, туку да се прекине војната. Касем Сулеймани е убиен и неговото крвово одивење ќе го нема за секогаш. На основа на мојот налог, Војното воздухоплоство изврши успешен и прецизен напад во кој убиен терористот број 1 во светот. Тој подготвуваше ужасни напади на американските дипломати и војници. Иран пак најави освета за смртта на генерал Сулеймани. Неколку илјади ирачани се приклучија на погребната поворка на убиениот генерал Сулеймани и на лидерот на шиитската милиција Абу Махди и останатите кои беа убиени во американскиот напад. За Техеран нападот представува очигледен пример на американски тероризам и како криминален чин представува флагрантно кршење на основните принципи на меѓународното право. Министерот за надворешни работи на Русија Сергеј Лавров во телефонски разговор со државниот секретар на САД Майк Помпео рече дека убиството на иранскиот командант представува кршење на меѓународното право. Овој потек на САД е со сериозни последици за мирот и безбедноста во регионот и не помага во напорите да се изнедат решенија за тешките прашања што се насобрале на Блискиот исток. Напротив, тоа води на нов бран на ескалација. САД последниве денови на Блискиот исток испратија над 3500 војници. Нападот на Сулеймани е последна ескалација во конфронтациите преку посредници која трае скоро 20 години. Од Сирија преку Ирак, Јемен, Либан, во судирите се убиени неколку стотици илјади луѓе. Минатата година стана очигледно дека Иран и неговите противници ги кршат правилата на војување, напаѓајќи танкери и енергетски инфраструктури. Американските мерки на одмазда, како воздушните удари на проиранската милиција во Ирак и обидот за упад во американската амбасада во Багдад, се настани од кои не се знаат последиците.